Ноќта е мирна, а патот пред нас долг. Тргнавме од Словенија, продолживме кон Австрија и моментално се наоѓаме во Чешка. Одиме кон северот. Погледнете го видеото, останете со нас до крај. Пристигнавме во прекрасниот Краков. Градот не пречека со сонце, историја и допир на магија. Покрај реката животот тече мирно, луѓето шетаат, брдовите чекаат нови патувања, а градот живее. Краков е еден од најстарите и најубавите градови во Полска, познат по својата богата историја и прекрасна архитектура. Секој агол од овој град раскажува приказна, од кралскиот замок до тивките улици на стариот дел. Паркот е тивок и облеан со сончева светлина. Воздухот е свеж, а се движи бавно. Совршен почеток за уште еден ден во Краков. Ова е Вавел, најпознатиот замок во Краков и еден од највеличествените места во Полска. Со векови бил дом на кралеви и символ на полската гордост. Денес ова место ги привлекува посетителите со својата убавина, мир и историја, што се чувствува на секој чекор. Ова пред нас е црквата Свети Петар и Павле.
едно од највпечатливите места во Краков. Со својата убавина и мир, веднаш го привлекува погледот на секој што ќе помине тука. Незината фасада и статуи пред влезот раскажуваат за минати времиња и создаваат чувство како да си дел од нешто поголемо, нешто што трае со векови. Веднаш до неа стои црквата Свети Андреј, изградена уште во 11-тиот век. Во тоа време служела како засолниште за жители за време на војни, а денес стои гордо и тивко, како потсетник на историја што живее во срцето на овој град. Историја што се чувствува во секој камен и што продолжува да живее и денес. Полека се приближуваме кон срцето на Краков. Улиците се полни со живот, со насмевки и мирис на свежо кафе. Меѓу старите фасади и чекорите на луѓето се чувствува енергијата на градот што живее со векови. Секој агол овде носи дел од приказната на Краков, топол, живописен и полн со дух. И додека продолжуваме напред, секој агол изгледа како нова страница од приказна. Краков не зборува гласно, но секоја негова тишина има своја мелодија. Тоа е магијата на овој град, спокојна, длабока
и вистинска. Додека чекореме низ старите улици, времето изгледа како да застанало. Секоја зграда и секој детал носи траги од минатото, а во воздухот се чувствува мирот на вековите што помина. Краков е град што живее тивко, но зборува со срце. Секоја своја убавина, архитектура и атмосфера што плени. Тука секој чекор е патување низ историјата, а секој поглед открива нова причина зошто овој град го нарекуваат вечно жив. И етене, полека пристигнуваме во самиот центар на Краков. Пред нас се отвара главниот плоштад, раскошен, живописен и исполнет со енергија. Се околу нас изгледа како сцена од приказна, што оживува пред очите. Главниот плоштад на Краков постои повеќе од 7 века. Во средниот век тука се одржувале пазари, свечености и собори на граѓаните, а денес е место каде што се спојуваат историјата и секојдневниот живот. Секоја зграда околу нас има своја приказна, а најпозната меѓу нив е црквата Света Марија, символ на градот и неговата истреност низ вековите.
Плоштадот бил основан уште во 1257 година и со векови представувал срце на полската култура и трговија. Тука минувале кралеви, уметници, патници и обични луѓе, секој оставајќи по нешто свое, трага што и денес се чувствува во секој камен. Иако времето поминало, Краков успеал да ја зачува својата душа. Ова место не е само споменик на минатото, туку живо сведоштво дека убавината и духот можат да траат за секогаш. Додека го наблюдуваме плоштадот од оваа страна, погледот природно ни се задржува на катедралата Света Марија, една од најпрепознатливите символи во Краков. Пред неа полека минуваат конски кочии, како потсетник на старите времења што градот ги чува со љубов. Се изгледа мирно, топло и полно со живот. И полека продолжуваме кон натрешноста на Сукиеница, стара трговска сала во срцето на Краков.
Тука меѓу сводовите и светилките се чувствува вистинскиот дух на градот. Тезгите се полни со сувенири, традиционални изработки и спомени што го раскажуваат животот низ векови. Се зрачи со топлина, како приказна што продолжува да живее.
Се надевам дека уживавте во прошетката низ Краков. Вашата подршка со лајк, коментар и споделување ни значи многу. Ако сакате да откриете уште убави места во Полска, останете со нас, следуваат нови видеа.